Денес се наоѓаме во црквата Успение на Пресвета Богородица во историско Ново Село со молитва и панихида да оддадеме почит на 94 годишнината од убиството на големиот македонски великан, според многу луѓе Робин Худ, современиот Робин Худ на Балканот, апостолот, вечниот претседател на историското ВМРО, кој што на овој ден прерано згасна неговиот живот, но неговата идеја продолжи да живее. Ние, денешните генерации, а се надевам и идните генерации македонци, го живееме неговото дело и лик. Се надевам дека неговото дело и лик ќе има поголемо значење во македонската историја и дека ќе биде поттик и мотив за идните генерации да го продолжат тоа дело. Од ова место, од каде што почнале неговите чекори, ќе испорачаме со една наша заедничка молитва да што е можно поголем број на македонци ја следат неговата идеја, да си ја сакаат, чуват, бранат и почитуваат Македонија. Вечна му слава и се надеваме дека ќе продолжи да живее во срцата на идните и сегашните македонци.